околината? Па активизам значи за нас, пример, често имаме и странски волонтери во заедницата. Често, значи, за нас активизам е да се излегува еден ден, ден на екологија, и да се собира отпадоци, да се работи со младите и да се направи една, можеби една мала промена во тоа општество. Тоа за нас активизам. Сме имале можност да видиме организации што можеби повеќе дебатирале, креирале идеи, но кога се дошло да се излегува на терен, многу мал, мислам, бројот бил многу мал. За нас тоа е активизам. Често, мислам, постои некоја монотонија или незаинтересираност, можеби, кај младите да се вклучат во вакви активности, бидејќи се поврзува со волонтерството и волонтерството кај нас често имал, можеби, лошо размислување, бидејќи доаѓа како збор некој што доаѓа си работи бесплатно и без некој бенефит. Но тоа што го кажав, кога имаме волонтери што доаѓаат од странство, собираат отпадоци во Теарсе, тоа за нас, или тоа би бил поттик за младите, кога еден од надвор собира отпадоци во Теарсе, што правам јас, значи.